Започни свој моден дропшипинг бизнис без трошоци. Чекор по чекор, лесно и разбирливо. Прво, скролувајте надолу и кликнете на „Отвори бесплатна Shopify сметка“. Внесете ја вашата е-пошта и изберете „Започни бесплатно“. Потоа, внесете лозинка и кликнете на „Креирај Shopify сметка“. Во овој момент, Shopify ќе побара да внесете кредитна картичка. Можете да ја додадете за да продолжите со планот од 1 долар месечно по пробниот период или едноставно притиснете „Прескокни“ за да продолжите. Потоа, изберете „Прескокни прилагодено поставување“. Тоа е сѐ. Сѐ е подготвено. Само одете во вашето сандаче и потврдете ја вашата Shopify сметка за да започнете. Прво, скролувајте надолу и кликнете на „Инсталирај Trendy Fashion Dropshipping“. Внесете ја вашата е-пошта и кликнете на „Регистрирај се бесплатно“. Копирајте го кодот за верификација што ви е испратен на е-пошта и залепете го во Trendy. Потоа, внесете го вашето име, креирајте лозинка, внесете го вашиот телефонски број и притиснете „Продолжи“. Потоа одговорете на неколку брзи прашања за да го завршите процесот. Откако ќе влезете во вашата сметка, кликнете на „План за претплата“. Со вашата бесплатна сметка ќе можете да прикачите до 500 производи. Ќе имате пристап и до повеќе од 40.000 најпродавани артикли, можност да нарачате примероци од производи, пристап до опции за сопствено брендирање, неограничено процесирање на нарачки и 24/7 корисничка поддршка. За да бидете сигурни дека можете да дропшипувате низ целиот свет, поставете го типот на дропшип, а испораката од overseas. Во моментов има повеќе од 44.000 производи достапни за избор. Следно, да ги поставиме вашите малопродажни цени. Одете во вашата сметка и кликнете на „Правила за цени“. Прилагодете ја продажната цена на множител четири пати. Ова ви дава доволно профит за да ги покриете дополнителните трошоци за испорака и вашите месечни трошоци за рекламирање. Поставете ја цената за споредба на множител осум пати. Кога ќе завршите, кликнете „Зачувај“. Сега да ги погледнеме земјите во кои можете да испорачувате. Поддржани се над 40 дестинации, вклучувајќи ги Австралија, Канада, Франција, Германија, Италија, Јапонија, Луксембург, Холандија, Нов Зеланд, Португалија, Саудиска Арабија, Сингапур, Шпанија, Шведска, Обединетите Арапски Емирати, Обединетото Кралство и САД. Обавезно проверете ја страницата со сите дестинации за испорака, заедно со цените и времето на испорака. Потоа, разгледајте ги категориите на производи. Некои од најпопуларните вклучуваат: жени, мажи, распродажба. Чевли, капи и ремени и други модни додатоци. Деца и чанти. Пред да додадете производи, креирајте колекции за да биде вашата продавница организирана. Одете во колекциите на производи и додадете нови колекции за Buy Go. Распродажба. Жени, мажи, деца, капи, ремени, костими за капење, чевли и чанти. Сега да додадеме неколку производи. Започнете со категоријата на продажба, сортирајќи ги производите по цена од најниска до највисока. Изберете производ по добра цена. На пример, овој има дропшипинг цена од само 5 долари, додека препорачаната малопродажна цена е 18 долари. Додајте го во вашата продавница. За да го поврзете Trendy со вашата Shopify продавница, изберете Shopify и потоа кликнете на „Поврзи со Shopify продавница“. Отворете ја страницата на апликацијата и кликнете „Инсталирај“. Вашата Shopify продавница сега е успешно поврзана со Trendy. Вратете се на вашата листа на производи и додадете го првиот артикул со кликнување на „Додај во продавница“. Продолжете со додавање производи, повторно почнувајќи од категоријата распродажба и сортирајќи ги по цена од најниска кон највисока. Секогаш проверувајте ги и дропшипинг цената и продажната цена за да бидете сигурни дека имате доволно маржа за заработка. Не заборавајте да го доделите секој увезен производ во соодветната колекција во вашата Shopify продавница. Откако Откако ќе завршите со додавање производи, тие ќе се појават во Shopify под производи. Тука не треба да правите ништо дополнително, бидејќи сите фотографии, описи, цени и залихи се веќе увезени. Благодарение на интеграцијата на Trendsi со Shopify, вашата продавница автоматски ќе остане синхронизирана. Тоа значи дека нема рачно да ажурирате залиха, цени, описи, варијанти или нарачки. Сега да ги подесиме менитоата за вашата почетна страница според колекциите што ги создадовте претходно. Креирајте ново мени, дајте му име и потоа додајте ги сите колекции што сакате да ги прикажете на посетителите, било како посебни категории или како паѓачки менија. Потоа, отворете ги пазарите и креирајте нов пазар што ќе ги вклучи сите земји до кои планирате да испорачувате. Доделете име на пазарот и додајте ги земјите што ги поддржува Trendsi за дропшипинг во странство. Овие вклучуваат Австралија, Австрија, Белгија, Бразил, Бугарија, Канада, Хрватска, Кипар, Чешка, Данска, Естонија, Финска, Франција, Германија, Грција, Унгарија, Ирска, Италија, Јапонија, Латвија, Литванија, Луксембург, Малта, Мексико, Мароко, Холандија, Нов Зеланд, Нигерија, Пакистан, Полска, Португалија, Романија, Саудиска Арабија, Сингапур, Словачка, Словенија, Шпанија, Шведска, Обединетите Арапски Емирати, Обединетото Кралство и Соединетите Американски Држави. Откако ќе зачувате, одете на општи цени за испорака. Кликнете на Додај цени до апликацијата Trendsi. Доделете име на вашата зона за испорака, вклучете ги сите земји што ги додадовте како пазари и поставете фиксна сопствена цена од 5,99 долари. Ова треба да покрие најголем дел од нарачките. За неколкуте што чинат повеќе за испорака, сепак ќе имате доволно маржа бидејќи поставивме мултипликатор за цени според девизен курс. Ако сакате да понудите бесплатна испорака над одредена сума во кошничката, кликнете повторно на Додај цена, изберете условно ценирање и поставете ги вашите правила. Бесплатната испорака генерално е одличен начин да привлечете нови купувачи. Сега да ги активираме плаќањата. Одете во Поставки и плаќање и овозможете Shopify Payments. Следете ги чекорите за да бидете сигурни дека можете да прифаќате плаќање од купувачите. Во поставките за наплата, направете името и презимето на купувачот, како и телефонскиот број, задолжителни полиња. Телефонскиот број е особено важен за целите на испорака. Конечно, осигурете се дека вашата продавница е достапна на различни јазици. Одете во Апликации и побарајте Translate. Инсталирајте ја апликацијата и одберете ги јазиците кои сакате да ги поддржувате. Најчести јазици се арапски, бугарски, кинески, чешки, дански, холандски, англиски, естонски, фински, француски, германски, грчки, унгарски, италијански, јапонски, латвиски, литвански, малтешки, полски, португалски, романски, словачки, словенечки, шпански, шведски, урду, малезиски и тамилски. Овозможете автоматско префрлување на јазикот на прелистувачот за посетителите автоматски да ја гледаат продавницата на својот јазик. Поставете превод од англиски, бидејќи сите описи на производите од Trendsi се на англиски јазик. Кликнете на Зачувај промени и вашата продавница е подготвена да продолжи понатаму. Движете се надолу до чекор 3 и кликнете на Генерирај бесплатна персонализирана тема. Потоа, користете го AI блокот во Shopify за веднаш да ја креирате вашата модна тема. Едноставно внесете краток опис во полето за внесување, а потоа кликнете на Генерирај теми. Кога ќе се појават темите, прегледајте ги опциите и објавете ја онаа што најмногу одговара на вашиот стил. Сега ајде да ја прилагодиме. Кликнете на горниот банер и ажурирајте го текстот. На пример, бесплатна достава за нарачки над 100 долари. Потоа отворете го менито и заменете го со она што го креиравме во претходниот чекор. Конечно, ајде да ја брендираме вашата продавница. Одете во Поставки, Детали за продавницата, прикачете го вашето лого или заменете го името на продавницата со вашиот бренд и кликнете Зачувај. Тоа е сѐ. Подготвени сте да почнете со продажба.